Помош на старите лица во нивниот дом, помош и нега во домот на лица со попреченост, отворање дневни центри за стари лица и отворање дневни центри за лица со попреченост и поддржано живеење. Ова се дел од социјалните услуги кои на локално ниво ќе ги даваат Василево и Новосело во Струмичкиот регион. Тие денеска заедно со уште 6 на градоначалници ги подпишаа договорите со ресорното министерство за овој нов концепт на имплементација на социјалната реформа со цел услугите да бидат поблиску до корисниците, односно тие да ги добиваат во нивното место на живеење. Ова дополнително значи и отворање на нови работни места, затоа што во нивните локални средини, вклучително и во најоддалечените места во државата, овозможуваме вработување, односно плаќање на работата на давателите на социјални услуги на тешко вработливите граѓани во нашата држава. Ова е еден нов концепт на работа. Воспоставуваме нова методологија на финансирање на социјалните услуги, проект кој што го работиме заедно со Светска банка и често трајање е предвидено за следните 5 години. Предходно министерството објави јавен повик на кој, како што рече Шахпатска, аплицирале повеќе општини, а 24 од нив ги исполнија условите. Со денешното подпишување на првите 8 општини започнува овој процес на соработка. Проектот е во време траење од 5 години, во вредност од 10,8 милиони евра. Договори за грантови за развој на социјални услуги денеска подпишаа и Карпош, Берово, Чаир, Лепково, Демиркапија и Кисела вода. Министерството ќе ја дава поддршката на општините во воспоставувањето на овие сервиси, меѓутоа она што е многу значајно, не само во периодот после воспоставување првите 12 месеци, период кој што ќе биде платен со средства од Светска банка, туку системот треба да продолжи да биде одржлив, зашто ние како одговорна влада ќе правиме буџетски проекции понатаму во периодот што доаѓа. Обштините, согласно договорите, до 1 април треба да изградат капацитети на даватели на услуги, а после тоа жителите да може да ги почувствуваат бенефитите. Министерката информираше дека оние обштини кои не успеа да аплицираат оваа година, ќе имаат таа можност тоа да го направат следната година.